со Марјан Николовски на радио Слободна Македонија. Добар ден, почитувани. Денеска е уште една среда, термин 11 часот и некоја минута, термин за редовната емисија политичкиот магазин Круг. Вообичаено во овие емисии, во моите емисии во живо гостуваат повеќе аналитичари, политичари, пието со оглед на актуелната политичка состојба. Денеска ќе е малце видоизменета емисија на Круг заради неодложни обврски на мојот предвиден гостин, меѓутоа како и да е, сепак ќе имаме обид низ аспекти на објаснување или толкување на двајца аналитичари, да добиеме почиста слика за она што се случува во токму овој период во политичката сцена во Македонија. Нивните ставови ќе ги слушнеме малку подоцна. Меѓутоа, она што е ново и што се најавува изминатава недела дена и веќе денеска трет ден од оваа недела е дека пред велигденските празници може да се случуваат турбулентни ситуации во парламентот и околу парламентот, со оглед на тоа дека веќе 10-11 ден трае процедуралната расправа во собранието. Од тој аспект и состојбата е малку понапната од изминативе денови, со оглед на тоа веројатно што се ближат и велигденските празници. Денот го почнуваме со двете различни соопштенија од двете политички партии, СДСМ и ВМРО ДПМН, кои што утрово ги испратија. Едното во Социјалдемократскиот сојуз, во кој што најавува дека мнозинството ќе влезе во, се мисли мнозинството во собранието со оние 67 партијници, ќе влезе поодлучно во изборот на нова влада, СДСМ најавува дека мнозинството во парламентот ќе влезе поодлучно во реализација на изборот на нов претседател на собранието и нова реформска влада, и како што велат во врската да се обезбеди добро за сите во економијата, општеството и во унитарна Македонија, ќе има промени и нова реформска влада. Тоа многу брзо ќе се случи согласно деловникот, уставот и законите на Република Македонија, која е парламентарна демократија. Постои парламентарно мнозинство од 67 партијници и тие имаат право и должност да ги изберат новиот собраниски спикер и новата влада, стои во соопштението на Социјалдемократскиот сојуз. ВМРО ДПМН е останала на ставот дека единствено решение за излез од политичката криза во која СДСМ и Вторна Република Македонија се нови предвремени парламентарни избори. Од партијата додаваат дека навредите од албанскиот премиер Еди Рама не престануваат, а од СДСМ и лидерот на партијата Зоран Заев можат и не ги осудуваат тие. Тој додаваат од ВМРО ДПМН на албанската телевизија ја навредува Република Македонија и прогласува за бинационална држава. Според него населението што живее во Македонија е составено од албанци и македонци. Тој истиот Еди Рама кој не нарекува слава македонци и кој ги собира лидерите на албанските партии од Македонија и ги обединува околу тиранската платформа, стои во соопштението на ВМРО ДПМН, во кој се потенцира дека излез од кризата е политичката состојба се предвремени парламентарни избори, како што најави дека парламентот и денеска во 11 часот треба да стартува продолжението на денешната седница. Според најавите, таа повторно треба да заглави околу процедуралните забелешки, меѓутоа дали нешто може да се случува во овој ден и наредните денови до Великден, или пак турбуленциите ќе останат за попразниците, е отворено прашање кое што ја оптеретува македонската јавност. Тоа ќе биде главната тема на денешната емисија Круг. Како што најавив, ќе имаме и двајца аналитичари кои ќе разговарам телефонски околу оваа состојба. За почеток правиме прва кратка пауза. Круг со Марјан Николовски на радио Слободна Македонија. Да, поштовани слушатели, повторно назад во Кругот. Како што спомнав, парламентот и состојбите околу случувањето во парламентот се топ темата која што е во овој период од приоритетно значење за Македонија, меѓутоа интерес на граѓаните. Лидерот на ВМРО ДПМН вчера најави дека политичката борба ќе се одвива во собранието и вели дека таа борба е борба за Македонија, како што треба да биде унитарна, целовита, со која што вели дека всушност му пречи таква Македонија на Социјалдемократскиот сојуз. Посетување на вчерашната изјава на лидерот на ВМРО ДПМН. Она што е очигледно е дека на СДСМ му смета ВМРО. Му смета и народот. Затоа што имаат преземено обврски,
но не кон народот и не кон некој што ја сака државата унитарна и цела каква што е. Имаат преземени обврски и се исплашени за нивната иднина. Особено нивниот лидер Зоран Заев, кој што формирањето влада и прифаќањето на фактурата што треба да ја плати и со задоволство ќе ја плати, доколку народот не му попречи и доколку ВМРО ДПМН не е тука, за него ќе значи, во неговите мисли ќе значи спас од казна за она што го правеше во минатото. За неговите криминали, за неговите корупции, за неговите подкупи и така натаму. Така што борбата во парламентот, политичката борба во парламентот не е борба за власт, таа е борба за Македонија. Таква како што имаме, унитарна, целовита, со ова име кое што го имаме, или пак сменета на начин на кој што некој од надвор сака да ја смени и да ја обезличи. Да, тоа беше Никола Груевски, лидерот на ВМРО ДПМН. Познато е дека и денеска, изминативе 43-4 денови, да, денеска исто така со засилено темпо се очекува продолжување на протестите пред собранието, познатата маршрута од пред владата до парламентот, со оглед на тоа дека, како што спомнав, дека се движат состојбите со неколку најави дека можно е да се случува по значајни промени во парламентот за време пред велигденските празници. Тоа дополнително ја наелектризирува состојбата, затоа слушаме дел од вчерашните синоќешните пораки на членовите на граѓанското движење за заедничка Македонија. Црвено-жолтата линија го брани собранието и нема да биде помината од никого. И денеска, иако има такви планови, мислам дека се премислија кога не можеа да не добројат. И денеска нема председател кој не се откажал од платформата создадена во Тирана. Но секи платформа после избори. Албанскиот политички фактор му постави уцена на системот на својата држава за која сонува европската прогресивна иднина и правда за своите сограѓани. Услов кој никако не е во духот на заложбата дека сите сакаме да стоиме под исто знаме, под исто сонце, под исти грб. Познато, нели? Да му порачаме на господина Заев. Да му порачаме од ово место овде, дека ова не е никаква бага, ова е народ. Народот ќе ти сиди. Овој народ не го трга никој веќе од овека. Од домашните предавници не можеме глава да кренеме. Македонија е Македонија и Македонија ќе остане, треба да му биде јасно. Од името на сите земјоделци од Македонија му порачувам дека ќе дојдеме со илјадници и со трактори и со комбајни, па да видиме кај ќе оде. Нема мрдање. Треба да знае да се повлече и да си каже еднаш за секогаш поредни парламентарни избори. Ние сме овде повеќе 45 дена и ќе останеме тука се до оној момент дека не се почне тиранската платформа. Само и фер демократски избори. Тука го гледам. Да си остане Македонија онаква како што се беше. Да, почитувани слушатели, тоа беа ставовите на организаторите на граѓанската иницијатива за заедничка Македонија. Инаку денеска за подсетување дека денешниот ден има уште историски уште два значајни настани изминативе години. Едната е датумот на настаните од Смилковското езеро, а другиот е почетокот на Шернената револуција од минатата година. Велам ова како подсетување на настаните од денешниот ден. Инаку како што се најави, се очекува дека денеска во парламентот исто така треба да продолжи процедуралната расправа, како таа ќе се одвива, дали има нешто што може да се чита како порака во последното денешно соопштение на Социјалдемократскиот сојуз дека мнозинството треба да влезе поодлучно, останува да видиме во текот на денот, меѓутоа бележиме дел од она што е карактеристика на изминативе неколку денови пред се од вчерашните расправи во парламентот.
Зошто пратениците од ВМРО ДПМН се обидуваат по секоја цена да не дојде до избор на нов председател на собранието? Многу јасно. Веднаш после тоа ќе следи избор на нова влада. Новата влада ќе биде предводена од СДСМ и коалицијата и премиер ќе биде Зоран Заев. Тоа е многу повеќе од јасно. Затоа и Зоран Заев ја промовираше програмата на коалицијата за и како иден премиер. Тука треба да заврши циркусот. Од земањето на деловничкото право на пратеник да говори, правите класичен атентат врз демократијата во ова собрание. Доколку продолжите на ваков шверцерски начин да ги извртувате законите и деловникот, на голема врата сакате без процедура да изберете насилно председател на Собранието на Република Македонија. Има програма за работа на новата реформска влада. Било кој политички партнер, било која политичка партија, парламентарна, се сложи со одредбите на оваа програма на реформската влада, тие ќе ја направат владата. Тие што нема да се сложат, нема да учествуваат во владата. И тоа е толку едноставно. Тоа е толку едноставно, ама вие не давате шанса на демократијата. Зошто би ни бил потребен Еди Рама како посредник за животот, проектите и заедничките цели на македонците во Тетово и на албанците и на турците и на ромите и на србите. Само се направи поголема штета, се создаде поголема недоверба и се прекрши еден принцип кој што важи за сите држави, а тоа е немешање во внатрешните работи на било која суверена држава, па макар и таа да е соседна држава или помала или која да е друга. Да, пошто ни зашадили во вториот дел од круг, најавме неколку работи. Сега ќе се обидам да исконтактирам со Александар Пандов, политички аналитичар. Александар? Здраво, Марин, како си? Добар, Александар, како си ти се очекување на денешниот ден на продолжението на собраниската седница? Сакам да те прашам прво како ти го толкуваш ова последното соопштение на Социјалдемократскиот сојуз дека парламентарното мнозинство треба да се очекува да биде поодлучно во изборот на нов председател на парламентот и изборот на нова влада? Така е, има најава од СДСМ, односно не само најава, они изнегува и со официјално соопштение дека ќе правеле посилен притисок врз собранието за избор на нова влада. Каков притисок очекуваш да биде тој? Па не знам што, мислам, пази, кога говориме за СДСМ и за Заев, знаејќи му ги приликите сега во кој се наоѓа човек треба да биде подготвен на се. Значи, од најрадикални до секакви притисоци, но од друга страна пак јас верувам дека ќе преовладува таму разумот, дека постојат и нормални луѓе кои што си ја сакаат слободината, кои што ја сакаат Македонија и кои што им е јасно дека така насилнички и по тој пат ако тргнат дека секако дека ќе им биде одговорено адекватно. За војна вистината во соопштението на СДСМ стои дека тој засилен ангажман за притисок би бил во рамки на уставот, нели, законите и деловникот на парламентот. Меѓутоа сега те прашам, вчера во јавноста во некои медиуми се проширија некои информации за некакви сценарија кои би биле налик на оние што би требало да значат некаков вид на пресврт, организиран пресврт во парламентот и некако избор на парламентарен спикер надвор од предвидените процедури. Во контекст на тоа прашање, сакам да те прашам дали и зошто е потребно сето ова да се случува овие неколку денови периоди пред големиот христијански празник Великден, со оглед на тоа дека тоа дополнително чинам дека ги револтира граѓаните во Македонија? Знаеш, во Македонија ние навикнавме. Не може човек да се навикне на лоши вести и на неубави настани, но не можеме да не се подсетиме дека пак токму денес се поклопува 5 годишнината од Смилковско езеро. Убиството од екзекуцијата на 5 млади луѓе на Смилковското езеро.
И тоа секако дека кај нас има мало ефект, дека секако дека кај секој еден македонец се појавува тоа присеќање и тој шок тога што се случи. Од тука тие сценаристите, режисерите на ова цело сценарио во кое што ја ставија Македонија, нас ни е јасно дека се бескрупулозни и дека токму во вакви моменти на опуштеност, на очекување на еден, не еден, него најголемиот христијански празник Великден, дека опасноста пак, затоа што имаме такви противници против нас, опасноста се зголемува. Во овој случај, Маријан, јас сум уверен дека, за разлика од пред 5 години, сега очите на секој еден македонец се широко отворени и премногу будно се следи секој потек, како од надвор, така поготово на овие наши во Македонија. И повторно ќе кажам, било кое тргнување на реализација на такво сценарио, тие луѓе треба да им биде јасно дека ќе им се случи катастрофа, дека тоа би било секако лошо за Македонија, секако лошо за секој еден од нас, но за некои од тие поединци кои што би тргнале така насилно да ја рушат Македонија, секако дека би било ептен лошо. Мислиш дека ова што во медиумите се шпекулира, се кружи како информација може да има реална основа или станува некаков предмет на подгревање на тензиите? Сепак не верувам дека некој и во Социјалдемократскиот сојуз би сакал на ваков начин во овој период да се решава оваа политичка криза. Веројатно толку години, 2 години, 3 чекаме, може да се чекаме да помине и Великден барем. Така е, но кога пак ќе ти повторам, да се работи за негде другде, па може човек и да ние во Македонија навикнавме на се, ние видовме се и ние знаеме дека имаме противници кои што се подготвени на се. Што има понатака да мене ме чуди, ако некој онаа тиранска платформа ја гледа, македонец ја гледа позитивно. Значи тука повторно немаме за здрава логика. Не говориме ние за нешто што е нормално и што секој е нормален човек. Јас, ти, било кој, сега во моментот ги поима така нештата, па на крајот на грижата најголем душман да ти е некој од спротивна религија, муслиман ли е, будист ли е, што и да е, ќе рече човече, тогаш му е верски празник, тогаш е света работа, валја има нешто тоа човечко во него. Но, ќе ти повторам, во Македонија ние видовме и гледаме и понатака настани кои што не тераат на секој сценарио гледаме многу трезвено. И неред такви сценарија ние кога сме ги читали и кога сме ги слушале, сме викале не е можно ова, нема шанси ова да се случи. За да со тек на време, побрзо или подоцна, да немал дел од тие такви сценарија и се реализираат. Сепак зборуваме за политика, за политички актери, парламентарци, политички лидери. Минатиот пат кога беше гостин во мојата емисија зборувавме и на таа тема, и тогаш не беше прилично оптимист дека може да се најде некој друг политичко решение. Сега пак те прашувам, можен ли е било каков политички диалог, седнување на маса на лидерите на политичките партии, с оглед на тоа дека парламентот дефинитивно е блокиран, од друга страна за мнозинството, односно пратениците на СДСМ, на ДУИ, БЕСА имаат мнозинство во тој парламентарен состав. Можно ли очекуваше дека може сепак надвор од сите тие црни сценарија за државен удар, за преврат, за насилно избор на председател, да постои и солуција во која што како политички лидери, како политичари, како парламентарци сепак може да седне, да се разговара и да се најде политичко решение на оваа криза? Маријан, јас сум секогаш оптимист. И јас сум сигурен, значи дека лидерите на политичките партии ќе седнат и ќе се договорат. Има две големи прашања кои што јас не можам ни во моментов да ги одговорам, ни пред месец дена кога или повеќе кога сум гостувал во емисијата. Тоа е факторот време, значи кога ќе биде тоа седнување. За мене би било
вчера да седнат најдобро и за Македонија. Ама пред месец дена многу повеќе ми изгледале. Сега не велам дека има приближување било какво во јавност, но свесен сум дека ќе мора да дојде до тоа. Така што факторот време јас не можам да го прецизирам. Мислам дека со започнување на летото веќе ќе мора да се седне и да се разговара. Сега второто прашање на кое што исто така јас не можам да дадам одговор, а зависи повторно од македонските политички лидери. Под македонски политички лидери говорам за оние кои што се со парламентарни групи таму, кои што имаат пратеници, а тоа е дали ќе седнат сами, што исто така јас би сакал така да биде и верувам дека секој еден нормален македонец тоа го посакува, или со некое посредство. Ако е со посредство, мора едноставно и понатака Соединетите Американски држави е наш најголем стратешки партнер и реално најголема светска сила. Се случија изборите и во Америка и во Македонија со еден месец разлика. Да не ги повторуваме нештата околу Трамп дека треба да си ги фати нештата во својата земја се уште во свој раце. Кратко е времето, но тој е човекот и таа е администрацијата и таа е државата која што дали јавно или прикриено ќе помогне и ќе мора да помогне околу конечното разрешување на оваа криза и како резултат на сето тоа што ќе се случи подоцна, каква влада ќе се формира, но тоа ќе биде краткотрајна влада за да спроведат избори. Како и да е, Сите политички кризи, Маријан, во светот, тоа повеќе пати сум го говорил и повторно ќе го кажам, завршуваат со преговори. Не учи дека завршуваат со избори. Така и со политички договор. Така е, не може едноставно и најкрвавите војни во светот и најголемите судири помеѓу држави, на крајот седнале тие две држави, одреден број на политички представници од едната и од другата држава и се договориле. Да не говориме сега ние во Македонија дека едноставно сега му се може на Заев вака да се однесува, а од друга страна пак треба да имаме разбирање за албанските, до некаде треба да имаме разбирање за албанските политички партии, затоа што во Македонија на секого му е јасно дека албанските политички партии во ваква ситуација, без директива од Вашингтон, не реагираат, едноставно се во стоп мод. И тоа е она што ни се случува сега во Македонија, затоа што да потсетам, ако албанските политички партии сакаат реванш со Заев, тоа може на денешната седница да се случи. Едноставно, но тоа е така. Како што СДСМ со ДУИ и Алијансата има 62 пратеника, ВМРО и ДУИ имаат 61 пратеника, кои што се доволно за да изгласаат распуштање на собранието и излегување на нови избори. Тоа е и уште ова само да го кажам, затоа што во таа равенка да не излезе непознатата, ама СДСМ нема да иде на избори. Да, тоа го правеа лани, но со сериозно тапшање и ветар во грб од амбасадорот Бејли, тоа им беше дозволено така да прават. Во ситуација кога не би го имале они тоа, не сум сигурен дека нема да излегуваат на нови избори. Како и да е оваа политичка криза, ниту една влада која да се формира со така јака опозиција не може долго да издржи на политичката сцена, веројатно секој ќе има некој вид на некои други избори кои што ќе го дефинираат понатаму политичката предство, и тоа она што велиш и ти, а се согласувам со тебе дека е важно и македонските политички лидери и фактори да ги научат лекциите од она што значеше конфликти, потоа решавање повторно седнување на заедничка маса за преговори. Александар, јас ти благодарам за ова телефонска анализа. Се надам следниот период ќе имаме и други можности да анализираме и понатаму да видиме како ќе се раздвижува оваа политичка криза. Уште еднаш ти благодарам. Поздрав.
Поштивани, тука правиме уште една кратка пауза, потоа ќе разговараме со уште еден политички аналитичар во финишот на денешниот круг. Круг со Маријан Николовски на радио Слободна Македонија. Да, поштовани слушатели, повторно назад во финишот на денешниот круг, политичка тема на анализа е политичката состојба во Македонија. Во продолжение имам уште еден гостин на телефонска линија, политичкиот аналитичар Петар Арсовски. Петар, добар ден. Добар ден. Сакам да те прашам за почеток, прво што очекуваш со оглед на тоа дека деновите пред овој голем христијански празник Великден некако се малку наелектризирани со различни информации околу тоа ќе се случува, нема да се случува нешто дополнително во парламентот надвор од она што е досега нели процедурална расправа веќе 10 дена. Денеска имаше Социјалдемократскиот сојуз едно соопштение во кое што најавува дека поодлучно парламентарното мнозинство ќе се вклучи во изборот на председател на парламентот и избор на нова влада, потенцирајќи дека тоа ќе биде во рамки на уставот и законите на Република Македонија. Сепак има многу разни шпекулации, информации дека нешто може да се случува пред Великден. Па сега не прашам колку е политички коректно и логично да такво нешто сега овие денови се случува со оглед на тоа ако за подсетување, иако денеска е, например, еден ден кој што е дел од македонската црна историја, сеќаме на настаните од Смилковско езеро, велам во контекст на тоа дека сите овие работи некако како дополнително да ги жештуваат состојбите и како некако предизвикуваат дополнително тензии во државата. Која е твојата проценка и анализа на целата таа состојба и дали сепак очекуваш дека ова парламентарно мнозинство може да влезе во таква некаква ситуација да разрешување на кризата која трае веќе 3 години мора да заврши во овие 3 дена пред Великден? Мислам дека Македонија се наоѓа во ниво на многу висока политичка тензија. Во таква ситуација мислам дека трпението е при крај кај сите политички партии и дека во таква ситуација сите политички потези ги доживуваме многу емотивно. Во таа смисла јас очекувам дека опозицијата, односно сегашното парламентарно мнозинство, како што речи го, дека ќе направи некаков потек за одлокирање на процесот и за прекинување на таа процедурална расправа, како што ја нарекуваш во собранието, но не знам колку брзо и колку условно речено агресивно тоа ќе го прават. Со кои механизми, не знам ни со кои механизми се договорени и така натаму. Точно е дека од другата страна имаме исто така една политичка конфигурација која е со висока политичка тензија, бидејќи целата ситуација е со големи влогови. Така што не сум сигурен колку брзо тоа може да се отплете и дали тоа ќе предизвика дополнителни тензии на терен. Мислам дека да, но не мислам дека може да се расплете многу брзо. Еве зошто. Мислам дека самата коалиција, сегашното мнозинство во собранието, не е подготвена по самите нивни најави да оди на некаква револуционерна варијанта. Туку сепак тоа ќе биде низ институцијата на системот, кои секогаш не се толку брзи. Тоа е прво. Второ, гледаме дека меѓународната заедница и покрај нивните најостри пораки некакви конкретни потези во овој момент не прави. Значи, нема санкции, нема заплена на имот и така натаму. И трето, гледам дека ВМРО да помене и коалицијата која е со нив, цврсто го држат, условно речено, цврсто ја држат тврдината. Овие 3 варијабли заедно ми говорат дека расплетот нема да биде толку брз, а дали ќе биде драматичен, тоа допрва останува да се види. Имавме досега 50 најави дека тоа ќе биде некаков драматичен пробив, па ни една од нив не се оствари. Мислам дека сепак ќе мора да се најде некакво политичко разбирање, политичка волја помеѓу сите партии. Сите да се вразумат во својот дел. Тоа во контекст на тоа, можно ли е сепак, како и да се одвијаат работите, на крајот работите завршуваат со политички договори, повторно седнување на заедничка маса. Можеме ли да избегнеме било какви сценарија и сепак претходно да седнат политичките лидери? Имаше најави, тој дуи неколку пати на Централно претседателство најавуваше дека една од опциите е свикување на некаква лидерска средба, СДСМ за сега не е расположен за таква ситуација. ВМРО ДПМН има некоја друга, нели, тоа како го нарекуваше манифест на документ како да се решава кризата. Очекуваш ли, можно ли е сепак да преовлада било каков, мислам, разум за да се избегнат, како што велиш и ти, некои
подраматични сценарии околу тоа како да се решава политичката криза? Јас не верувам дека такви преговори, таков договор е можен само со политичката сила на локалните политички играчи. Мислам дека сепак меѓународната заедница е таа која мора да биде ментор на тој процес. А зошто ја нема? Некако е пасивно овој период за изминативе 2-3 години беше многу активно поглед на тоа свекување на тие лидерски среди. Еве зошто мислам дека ја нема. Мислам дека во Европска унија тие се веќе заглавени со своји сопствени проблеми и многу има мал фокусот на проширувањето, па уште и функционална демократија во земјите кандидати. Така што таму се соочуваат со сопствени проблеми, низа избори оваа година, Брекзит ги погоди, мигрантската криза и така натаму, така што конзистентна политика таму по тоа прашање нема. А во Соединетите Американски држави во тек е промена на целата надворешна политика. И ние не знаеме каде таа ќе заврши. Мислам дека нема да има драматични промени во стратешките цели ниту на Европската унија, ниту на Соединетите Американски држави, но нивните механизми за да ги спроведуваат по-директно тие цели нема да бидат со целосен капацитет во наредниот период. И тоа е, мислам, причината зашто условно речена меѓународната заедница е релативно пасивна. А без нив мислам дека локалните политички играчи кои во моментот се доживуваат само низ оптиката на нишан, нема да имаат сила сами од себе да се надминат и да седнат и да договорат некаков излез од оваа политичка. Што мислиш, која е причината дека локалните лидери, политички лидери или политички фактори за неможноста да се седне потро на заедничка маса, дали тоа е се раководствата, лидерите на тие политички фактори и нема ли политички демокрација и капацитет во тие политички партии ќе останат и функционери или тие некако сега невозможно да се појават? Јас мислам дека во моментот не може да се детронира ниту една политичка елита, бидејќи се во ек на политичка тензија. Така што мислам дека за некакви интерни реформи во било која партија во моментот не може да се разговара, иако мислам дека се нужни потреби на целата политичка елита во Македонија. А зошто не можат политичките лидери сами да се договорат без помош од странците? Тоа е затоа што двајцата главни политички лидери еден на друг му се закануваат со затвор. Така што тие направија ситуација во која или едниот или другиот мора да изгуби целосно. И тоа прави за нив да е многу тешко да направат било каков компромис. Добро, само уште едно подпрашање со оглед на контекст на првото мое прашање. Сепак околу чувствителноста на периодот, зборуваме околу великденските празници, мислиш ли дека политички е коректно и логично да овие најави за некакво брзо решавање на политичката криза треба да се случуваат сега или сепак може да се остават работите за повеликден, да се малку порелаксирана состоја, барем од еден друг аспект, зберам од еден верски аспект, религиски, кој што ова општество сепак на еден или на друг начин верскиот елемент го чувствува како многу чувствително, особено кога нешто се случува во такви денови. Па не знам дали можат или не можат да ги одложат. Мислам дека секако не може да се заврши било што пред Великден, а дали одложувањето би донело некаква полежена атмосфера, претпоставувам да, но мислам дека основните позиции на партиите нема да ги промени. Така што не гледам некаква голема разлика во процедурата, дали тоа ќе се почне или ќе се заврши ќе се почне пред Великден или ќе се почне по Великден. Сепак тоа мислам дека ќе трае. Така што дали некаков помак може да се направи пред или после тоа, мислам дека не ја менува вкупната политичка состојба. Очекуваш некакви реакции од оние што се движење на граѓански протести, зголемување на интензитет или пак некакви други контрареакции на тоа? Мислам дека во Македонија автентични граѓански движења во моментот не постојат. Сепак се тие врзани со некаква политичка опција. Може би не директно под контрола на политичките партии, но се секако инспирирани од некаква политичка идеологија. Така што мислам дека реакцијата на граѓанските движења ќе зависи од реакцијата на партиите. Ако партиите најдат заеднички јазик, граѓанските движења ќе спласнат, а ако не најдат, ќе ескалираат. Но сепак клучната варијабла за тоа останува кај партиите.
Благодарам Петар Расовски за оваа телефонска анализа. Се надевам дека ќе имаме можности понатаму и следните недели да анализираме што и како ќе се движи состојбата. Посекуваме сепак тоа да биде една политичка логична или како се нарекува демократска процедура надвор од она што значи воно-институционално действување и носење на дополнителни тензии во јавноста. Почитувани, тука е и крајот на денешната емисија Круг. Круг е емисија на Трговското радио, Дошто радио Слободна Македонија. Јас сум Маријан Николовски, уредник и водител. Денеска е среда, 12 април 2017. Останете со Радио Слободна Македонија. Јас и дежурната екипа ви посакува пријатен ден. Круг со Маријан Николовски на Радио Слободна Македонија.